Професоре, дали имаат критично мислење нашите деца? Па од ова тестирање покажува дека имаат проблем со критичкото размислување, имаат проблем со неколку нивоа на разбирање на текстот. Го читаат текстот, а не го разбираат. Го читаат текстот површно. Не влегуваат понатаму, бидејќи секој текст носи некаква приказна. Независно дали се тоа реални бројки или измислен расказ. Некако немаат кондиција да дочитаат или да размислуваат што се случува во тој расказ или во тој текст. Мислам дека временското внимание на децата на ова ниво е многу мало, неколку секунди. Мислам дека во пет, еве сега импровизирам, јас сум сепак само социолог, не сум ниту педагог, ниту психолог, но они во многу мал временски период држат концентрација. Можат да држат веројатно концентрација првата реченица, втората, можеби третата, но кога доаѓаат на петата, шеста реченица, они веќе немаат концентрација. Веќе не размислуваат за тоа што го читаат, туку механички го читаат.